Отворени рани од изгореници по главите и делови од лицето е реалноста во Кочани по големата трагедија на 16 март. Застрашувачки фотографии од повредени кои со недели беа на лекување во странство. Објавија денеска од Сапорт Кочани како сериозен аларм до надлежните институции, дека дел од овие лица нема каде да добијат соодветна нега и рехабилитација во родниот град. Сметаме дека сериозноста на проблемот е многу голема и дека ќе треба долготраен процес во кој што ќе може да се санираат сите тие повреди. Во Кочани условите не се најдобри, но медицинскиот тим дава најголеми напори што може, за да може да го подобри здравјето на повредените. Најдобра санитација на повредите и на лозните ќе биде со компресивната облека, која што е доста скапа. Ние ги обезбедуваме средствата за да ги покриеме, бидејќи трошокот е доста голем и единствената грижа да остане на родителите и за нивните деца, а финансиски ние да помогнеме. По апелот на организацијата која им помага на повредените и семејствата на загинатите, реагираше Министерството за здравство. Оттаму писмено одговорија дека двајцата повредени чии слики со изгореници беа објавени, ќе го продолжат лекувањето на клиниката за пластична хирургија. Здравствените власти тврдат дека во Кочанската болница има и услови и соодветен кадар, а пластични хирурзи повеќе пати во неделата одат во болницата. На одделот за хирургија во Кочанската болница има посебни сали каде се третираат пациентите со изгореници, меѓу кои и за миење и превразување и тоалетата се врши навремено и соодветно, ни одговори од Министерството за здравство. Што се однесува до хипербарната комора која Кочанската болница ја доби како донација. Од МЗ вела дека ќе проработи по завршување на сертификацијата на кадарот што ќе работи на овој апарат. Во трагедијата 62 лица ги загубија животите, а околу 200 беа повредени. Повеќе од 100 беа испратени на лекување во странство, а по враќањето дома го продолжуваат за некои долгиот процес на рехабилитација. Сања Димитровска, Сител телевизија.